Синоќа во Мултикултурниот центар во Кочани се одржа концерт на учениците од Државно музичкиот училишен центар Сергиј Михајлов во Штип. Концертот се одржа во организација на Центарот за култура Бели Мугри и на иницијатива на в.д. директорката Ана Поп Михајлова. Имаме концерт на Државниот музичко училишен центар Сергиј Михајлов Штип. Има различни обработки на дела, со различен вид на композиции, па го очекувам. Во претстојниот период имаме повеќе настани. Имаме и утре и во сабота имаме кинопроекции на детски филм. На 17 имаме нов концерт, тоа е музика од две виолини. Станува збор за проект кој е од годишната програма на институцијата. На 25 ќе имаме комедија. Ќе ни настапуваат Театар Провокација од Скопје со претставата Разведи ме. На 24 имаме куклена претстава после долго време во Кочани. Се надеваме дека публиката ќе не удостои со нивното присуство. Учениците се претставија со повеќе композиции, а меѓу учесниците имаше и ученици кои учат во Државно музичкиот училишен центар Сергиј Михајлов и од Кочанскиот регион. Публиката имаше можност да ужива во прекрасните композиции на концертот на талентираните ученици кои што учат во ово музичко училиште.